На Европското првенство во борење за борачи до 23 години кој се одржува во Скопје настапуваше борачот од штип на Балканец Серхан Шакиров. Во првата борба против репрезентативец на Албанија Шакиров беше многу подобар и победи со резултат 13-3. Во втората борба Шакиров налета на вице првокот на Европа во категоријата до 74 килограми романскиот борач Биро. Шакиров поведе со 6-0. Но потоа како да се подзамори, па противникот од Романија на крајот тесно победи со 13-12 поени. Со овој пораз Шакиров, иако е нашиот најперспективен борач, ги загуби шансите за освојување барем бронзен медал.